Почитуван претседателе, имено овој амандман е по барање на градоначалникот на општина Чашка, кој што доаѓа, меѓу другото, од редовите на СДСМ, како и сите амандмани за кои што ги имам поднесено, се консултирам со градоначалниците на општините, без разлика од која политичка партија доаѓаат, затоа што станува збор за развој на еден цел регион. И тука овој пат претходно има функционирано, постоел до пред 70-80 години, се до Втората светска војна, или тоа е стариот пат Прилеп-Велес, кој што како алтернатива е добро да се користи сега во овие моменти кога имаме само еден патен правец кој што ги поврзува овие два града. Истовремено се крати голем дел од патот помеѓу општина Чашка и општина Прилеп, затоа што моментално тие треба да вртат. Еве, пред некој ден баш видовме, поради одрон на патот Прилеп градско беше блокирано неколку часа сообраќајот, а доколку овој пат бараме само да се проектира со овој буџет, а понатаму за реализација градоначалникот рече дека ќе се потруди да обезбеди средства по други основи од други фондови. Сметам дека оваа сума може да се издвои и знаеме дали се ЈПДП или без разлика кои да се одговорни, знаеме кои се одговорни, меѓутоа општина Чашка нема доволно приходи за да проектираат како општина овој пат и затоа бараат помош од овие средства од централниот буџет. Се надевам дека за подобрување на комуникацијата ќе имаме овакви предвидени средства. Пак ќе кажам, станува збор за еден огромен регион или, по наше кажано, кој што ќе се олесни и комуникацијата и транспортот и ќе се скрати времето на сообраќај помеѓу двата града или помеѓу двете населени места. Ви благодарам.